Имаме недостиг од доктори за населените места Долно Јаболчиште, каде што има амбуланта, населеното место Извор, каде што постои стара амбуланта, и населеното место Теово, кај што постои амбуланта, и населеното место Богомило, кај што на времето имало амбуланти и ден денеска постои. Зошто на територијата на општина Чашка немаме доктори? Затоа што законските регулативи во Република Македонија не стимулираат да доаѓаат рурални доктори на територијата на нашата општина, вклучително и другите општини рурални кои што се наоѓаат на целата држава. Зошто? Затоа што плаќањето на тие рурални доктори е по капитација или, народно кажано, според бројот на пациенти. Овие, за жал, населени места имаат многу мал број на жители и ниту еден доктор приватен не би се нафатил да отвори амбуланта на овие територии. На овие територии или во овие населени места. Имено тука треба да се смени законската регулатива во нашата држава, каде што сите тие доктори кои што би сакале хипотетички да работат во рурални средини, да бидат рурални доктори, треба државата да им дава фиксна капитација, која што ќе биде и донекаде примамлива, за да може некој си доктор за некоја добра сума, за да дојде да работи или да отвори амбуланта на територијата во општина Чашка, дали тоа ќе биде во Богомила, во Извор, во Теово или во Долно Јаболчиште. Имавме понудено да им плаќаме струја, вода, комунали, дури и греење, тоа да го покрие општината, се со цел да докторот дојде. Но и по таквите обиди, за жал, не ни се нафаќаат доктори да доаѓаат, бидејќи, ако земеме, еве, хипотетички пример за поранешна општина Богомила, кај што опфаќа негде околу пет до шест населени места и има централна амбуланта, за жал, затворена во село Богомила, нема повеќе од 300 до 500 жители. За 300 до 500 жители ниту еден доктор не би дошол, затоа што покрај доктор, он треба да има и медицинска сестра. Затоа што и таа медицинска сестра нормално треба да земе на први плата и заради тоа овие амбуланти кои што ви ги спомнав на територијата на општина Чашка се затворени, не функционираат, има недостиг на доктори и никој не се нафаќа заради тоа што не се атрактивни, поради тоа што немаат доволно, не се стимулирани финансиски за да дојдат тие доктори на територија на општина Чашка. Како тоа ќе се реши? Само со измена на законска регулатива, кај што тие би имале фиксна цена, народно кажано, и за пет пациенти, и за 10, да им биде тој стимул и така сигурен сум дека ќе се нафатат доктори да дојдат и да ги отворат тие рурални амбуланти.